50-тото јубилејно издание на Драмскиот аматерски фестивал на Македонија, што се одржа минатата година од 26 до 31 мај на сцената на Центарот за култура Бели Мугри во Кочани, заслужува висока оценка. Заклучија членовите на собранието на фестивалот на редовната седница што се одржа во саботата во Кочани и со која раководеше председателот Емил Рубен. Високата оценка се однесува подеднакво на квалитетот на представите и на сите аспекти од организацијски карактер. Од придружните содржини, собранието ја издвои изложбата на документи и фотографии од архивата на ДАФ, насловена «Напред кон минатото». Впечаток остави и билтенот на фестивалот со своите 4 броја во текот на 5 фестивалски дена. На седницата членовите на собранието на Драмскиот аматерски фестивал најавија скорешно излегување од печат на монографијата «Вертикали», што ја работат истакнатиот театарски критичар и театролог Иван Ивановски и Благој Пенов, извршен директор на фестивалот на драмските аматери. Монографијата говори за досегашните 50 изданија на фестивалот и низината промоција би требало да се случи до крајот на месец март. На седницата на собранието на Драмскиот аматерски фестивал на Македонија, покрај останатото, се прифати годишниот извештај за работа за минатата 2014 година, се усвои годишната сметка и беше доставена информација за поднесените проекти за работа во 2015 година до Министерството за култура, градоначалникот на Кочани и Советот на Општина Кочани. 51-то издание, како што беше кажано на собранието, во известна смисла е нов почеток на Драмскиот аматерски фестивал во Македонија. Се задржува востановениот концепт. Повикот за пријавување на представи е во тек, а според посетеноста на службената веб страница и веќе остварените контакти, интересот кај домашните и странски драмски аматерски дружини е голем. Годинава Драмскиот аматерски фестивал ќе се одржи од 25 до 30 мај.